Минатата сабота Здружението за помош на социјално исклучени лица и ризични групи Цивитас започна со нова активност поврзана со собирање на потребните парични средства за лекување на Иван Стојанов. Станува збор за хуманитарен настан кој во континуитет ќе се случува секоја сабота, а се однесува на продажба на книги на малиот плоштад на пријателствата во центарот на Штип. Во текот на првата акција од хуманите луѓе кои купуваа книги биле собрани 3000 денари, кои веднаш се доставени на семејството Стојанови, дознаваме од основачот и претседател на Цивитас Мартин Ѓоргиев. Истиот настан ќе се случува и утре, во периодот од 12 до 14:30 часот. По тој повод, од Здружението за помош на социјално исклучени лица и ризични групи Цивитас апелираа до штипјани да го посетат штандот на кој ќе се продаваат книгите и да ја покажат својата хуманост. Книгите кои се продаваат за само 50 денари се напишани од писатели и поети од Штип и од останати градови во државата, кои ги донираат своите дела за помош на Иван. Оваа акција ќе продолжи и во иднина, односно секоја наредна сабота, а од Цивитас велат дека се додека не се соберат потребните 26.000 евра, ќе бидат со 24-годишниот Иван Стојанов. Ќе организираат и нови активности за да може да замине во Кина, каде треба да му бидат трансплантирани матични клетки за повторно да застане на нозе.